со оглед на тоа што анализите покажуваат дека голем број од земеделските стопанства се раситнете и имаат мали површини, сега треба да најдеме соодветен одговор за таквиот однос во нашето земеделие, а еден од можните одговори е токму формирањето на земеделски задруги. Затоа ние го проценавме овој момент како битен и решивме да направиме закон за земеделски задруги со кој би ги заштитиле сите оние членови кои би влееле да стопанисуваат во вакви земеделски задруги. Законот, како што напоменав, е во завршна фаза. Последната недела од декември ќе се разгледува на владина седница. Понатоа ќе имаме и јавни дебати. Веќе остваривме контакт со повеќе здруженија на земеделци, ги имплементиравме нивните барања. Се работи за исклучително важен закон за да се формираат земеделските задруги. Не дека за другите не постојат, но денес постои и една задруга која тргува и со градежни материјали, може да тргува и со земеделски производи, може да произведува и месо и така натаму. Ние сметаме дека една земеделска задруга, за да препознаеме како таква, треба да биде согласно законот кој го носиме и членовите на таквите земеделски задруги, како и за другите, ќе имат голем број бенефиции кои ќе ги нуди самиот закон преку програмата за рурален развој и програмата за директно финансиска поддршка. Членовите на задругата ќе добиваат поголеми субвенции, ќе имат можност да набавуваат за другите земеделски механизации каде што државата ќе ги плати до 90% средствата за набавка на таквата механизација, делот средствата за наплаток за трошоците за вода кои ќе ги направат членовите на задругата исто така во висина до 20% ќе ги покрие министерството наше преку програмата за рурален развој и низа поволности, се со цел македонскиот земеделски производ да биде поконкурентен, а нашиот земјоделец да биде многу позадоволен.